веднаш кога ќе се затвори прашањето формално-правно, изборите ќе бидат констатирани како затворени од страна на Државната изборна комисија, владата на Република Македонија ќе може да ги носи одлуките кои што веќе ги ветивме на граѓаните, а кои што се во процедура. Во тој контекст се и двата денари кои што ги ветивме и кои што веќе од следната недела, веднаш штом ќе бидеме информирани дека тоа можеме да го направиме од страна на Државната комисија за спречување на корупција, оваа програма и уредба со која што носиме поголема поддршка за лозарите, а тоа е 2,5 милиони евра дополнителни средства кои што лозарите ќе ги добијат само по оваа основа, ние тоа веднаш ќе го направиме. Дополнително, изголемувањето на субвенциите, без оглед на приносот на квалитетот, оние 10% кои што веќе се за следната година, но овој диалог кој што го отворивме уште во јуни и помеѓу лозарите и помеѓу винариите, ние тогаш се договоривме дека од ноември натаму седнуваме да ги долгорочно поставиме и системски работите. Тој процес вчера го започнавме со винариите и го продолжуваме и со лозарите, и Министерството и владата ќе бидат секогаш олеснувачи, секогаш ќе бидат тука да го водат овој диалог и овој партнерски однос, се со цел да имаме и задоволни лозари, но и да имаме зголемен извоз, да имаме прилив на дивизи и да ја пратиме таа силна поддршка на секторот лозарство.